Заврши петиот поред фестивал In Vinica Veritas и годинава представуваше убава прилика да се избега од сивилото на секој невието и барем неколку вечери комплетно да се обои со хумор. Петте дена додека траеше фестивалот, Виница живееше во духот на сатирата и хуморот. Салата на Домот на културата Тоша Арсов сите денови беше исполнета до последно место. Театарски представи, изложба на карикатури на познати карикатуристи, стендапи на македонски актери, беа дел од фестивалските содржини. Несомнено најпосакувана личност на петиот фестивал In Vinica Veritas беше нашиот македонски автор и стендап комичар Сашко Коцев, која освои и разведри публиката. Тоа го потврдија бројот на билетите за неговиот настап, кои беа распродадени два дена порано. А јас посебно за Виница сум врзан емотивно, за тоа што на сите интервјуа го кажувам, и денеска ќе го спомнам за сигурно. 2009 година, можам да кажам дека официално е моето прво стендап шоу во Македонија и воопшто во животот. Можам да кажам дека малце сме подосвестени, подоправени и застанати на нозе. Малце од малце. И сега веќе му е потребна таа духовна надградба, нели као социолошка. Издувен вентил. Да, издувен вентил или духовна надградба. Одиш ти да видиш, не мора да значи дали е тоа комедија или не е. Воопшто некоја духовна надградба од типот уметност. Секаква уметност. Филм, музика, театар, изложба, ликовна уметност, што и да е. Се гледа и тоа ми е многу драго дека тоа се случува дури и во мало место како што е Виница. По завршување на фестивалот на хуморот и сатирата, виничани уште долго разговараат за позитивните нешта во животот, за смејата и забавата, која ако не се фестивалските содржини, долго време остануваат заборавени. Фестивалот го организира Домот на културата Тоша Арсов со поддршка на градоначалникот Емил Дончев и Министерството за култура.